Со почетокот на декември почна и подготовката за новогодишниот амбиент на Битола. Обштината по пат на електронска јавна набавка го избрае ко клуб за носител на градското украсување кон кој годинава. За прв пат се преклучија и приватни компанији со свој придонес. Несомнено, градот од година во година е се побогато украсен. Има сајм кој што го, во светот се организира секоја година во Франкфурт, во март месец. Ова година ќе биде нешто порано, 28-ми, каде што ние како предпријатие, односно јас како управител, сека година го посетувам со една екипа и се црпат од таму идеите, а инаку ова недела бевме и вие на и Будимпешта, мислам, ова недела, како шо можев и да ги видам и украсите, негде околу 7 милиони а, граѓани на Европа ја посетуваат вие и нормално треба да изгледа онака како што доликува на еден таков град. Се следат светски трендови и примери со домашен буџет. Видете, према буџетот, правиме максимални напори, преку 800 украси ќе бидат поставени во градот и оние што да кажам некои од украсите како пајтон од коњот позната познатата, познатата кочија да кажам на, на Битола секој година подизлегува само ќе ги замолиме граѓаните на на Битола пошто еве го и времето е влажно да своите деца кои ќе излегуваат да прошетат да се сликат да не ги овај со своите раце тргат жиците зашто се под голем напон да не дојди до некоја посака, не сакана последица. Местата кои се ризични се обележани и оградени со цел да се внимава. А Иначе можам да кажам дека и прошлата година беа доста украдени овај, светла, би ги замолил, пошто Обштината одвојва и такаков скап денер, да не се прави брем ова година, како да што е сега и во другите метрополи, барам и ова година, да не се крадат украсите. Минато годишните украси на широк сокак, кои беа во форма на светлички снегулки кои паѓаат, од околу 70 на број, 28 биле украдени.